termin ce ka pokrivi mesec i do në umbra. Zajte se ka pora ka pulizio këtë që umbra pulje to. Zajte ka pora ka pulizio këtë që umbra pulje to. Zajte ka pora Para no, dhe do mi ocelo dha i posati do gratë, so makar i tje dojnë, që odel në lekeri në specialisti në apazar, kje spazar, kje se rrata fisio dhe mpre të gjusom se. Saj që umrish në rrodi ishtë në moj termin. Nego li më shtiti? Nego li më shtiti? Oli vi e čovjek o što vas ve komandurave. Vidjete go kako ne gleda kao se oplaka na što liči. Ti se režim od kojeg pokazi sve kojeg stoji s tom ova država. Тато денес беше герој, оти слуша че нареби на криминалци. Горан Стојков ви гуав си бе. Горан Стојков што седеше до него ке на работ ви гуав си. И вие вас ке гуав си ако му сгрешите нешто бе. Тоа треба све да ви каже бе. Горан Стојков ви гуав си. Го искористи против љубе и гуав си. И вас ке ви гуав пред тоа. За да ти остам поумав свет. Не можете против нас. Што направи ти? Кого чуваш ти? Кажи. Утре ќе дојде на побројни. Што чуваш? Добро, да, се разбирам. Ја чуваш платата од 15.000 евра. Во право се ќе чувате. Оти ако ја изгубиш и ти ќе останеш кај тие 40. Нема да ја изгуби, ќе си ја заслужи. Ако застане од оваа страна, ќе ја заслужи, нема да ја изгуби. Ако зашо, не може си да ги има разлика. Ништо нема да изгуба да го застане до страната на народа. Јас сум од ВМРО, само тоа ќе ви кажам. Ама сега сум против ВМРО. Односно против една фамилија од 10 души. Има разлика. Голема разлика. Значи, ВМРО не е Никола Груевски, ВМРО е нешто друго. Демокристијани не го прават тоа сега што го прават. Тоа не се демокристијани, тоа се демокристијани. Сите идеологија, тоа е народченица. Тоа сите сме ВМРО. А не Никола Груевски што ви дое од деа, ка што го донесе Васил Тупурговски и Гордан Јанкуловска дое од деа. И таа Гордан Јанкуловска вас да командаше 10 години со значката на ВМРО. Таа никад не било ВМРО. Таа доаѓа од ВМРО у 2001 благодарејќи на Никола Груевски. Таа ги прими на работа, затоа молчат. Не знам ја зашто молчат. Па молчат затоа што Гордан ги прими. Во вие борци верувам дека ќе застанат од оваа страна. Затоа молчат. Верувам дека ќе застанат од оваа страна. Гордан ќе биде во затвор. ВМРО освен Владко Ѓорчев нема ни еден од ВМРО. Ни еден. И тој е Владко Ѓорчев со коса на џабе и ВМРО. Сите се примени со фишка. Антонио Милошевски бугарофило. Сите се примени со фишка. Освен Владко Ѓорчев никој друг не е ВМРО. Тоа нека ви биде јасно. Вие браните криминалци. Реално, ќе ви кажам нека снима на власт. ЕСД не е ВМРО. А вие го браните тоа. Тоа е левицата и десницата измешана на чело со учекот. Не со албанците, да не се мешаме. Албанците секоја чест за нив. Секоја чест. Што знаат за својата си избора. Ги амнестира и не ги пратија УКАК. Пратија двајца УКАК. Македонци бе. Вие ги браните, тие што не отидат. Секоја чест, господи. Вие сте хероите, у ствари, не сме ние. Ние сме идиотите што се бориме за вас и за вашите деца. И овие зад мене све си идиоти. За жал. Тоа е. Мерцедес 6000 евра никад не е покажа. Ако е мангупи, ако е премиер, нека го покажа. Нека искочи од него. Не го покажа. Ама нека искочи пред овој народ, нека објасни. Не мисли ваква Господја да ви собра. Тоа све ви кажа. Вие не го цените. Време е да смените вие нешто. Не за мене и за ја што ја дам дом. Јас имам социјална помош. Јас сум исчувала 4 месеци. Од таа социјална помош, ја не можам ниди, детето не ми е без работа, го враќа затоа што не е со членска книжка у ВМРО. Како не му е срам на тој психопат, на тој идиот, да ве нариди овде како војници. Срамота. Срамота, ако е тој нормален човек, до сега треба се оди.